ВМРО-ДПМНЕ нуди промени и обединува и го заслужува секој глас во Македонија, се обрати кон граѓаните денес од Кратово Драган Ковачки, носител на листата за изборна единица 3 од ВМРО-ДПМНЕ. Вчерашниот митинг во Охрид покажа дека народот е подготвен за промени и обединет за промени, а ВМРО-ДПМНЕ дека е партија за македонско национално единство. ВМРО-ДПМНЕ ќе ги обедини сите Македонци, сите Албанци, Турци, Власи, Роми, Бошњаци и сите граѓани на Република Македонија. Ќе ја собориме оваа ненародна и криминална власт на ДУИ и на СДС. Почитувани граѓани, денеска сме во Кратово, Ранковце и Крива Паланка. Тука сме да презентираме проекти од платформата 1198. Ќе поразговараме со сите граѓани. Ги повикувам сите граѓани кои што се сѐ уште неопределени и кои што ја чувствуваат енергијата, позитивната енергија која што доаѓа од ВМРО-ДПМНЕ, да се обединиме околу идејата за твоја Македонија, да се обединиме околу промените. Ви благодарам.